Спомениците изградени во рамки на проектот Скопје 2014, кои ја отсликуваат хеленската култура како историско и цивилизациско наследство на светот, ќе го добијат тој епитет, информираше денеска на пресконференција портпаролот на владата Миле Бошњаковски. Воинот на коњ ќе го преименуваме во тоа што вистински е, Александар Македонски, и ќе дадеме објаснување во рамки на споменикот за што станува збор, односно Александар Македонски како дел од хеленскиот антички период и како светско културно наследство, истакна Бошњаковски. Според него, овој споменик нема да се урива, туку тој ќе остане како символ на пријателство меѓу Република Македонија и Република Грција. Истото ќе се случи и со споменикот на Филип Втори и споменикот на Олимпија. Посочувањето на хеленската култура како историско и цивилизациско наследство на светот на споменици од Скопје 2014 е предвидено со договорот што го постигнаа премиерите Зоран Заев и Алексис Ципрас за спорот со името.